Денеска градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски изврши увид во акцијата Пролетно чистење и уредување кое се одвива во населбата Сењак. Во оваа акција се вклучени штипските јавни претпријатија и институции, кои покрај нивните тековни активности, во неделниот план за работа вклучи и активности фокусирани токму на оваа урбана заедница. Изминатите денови во населбата Сењак се чистеше смет, се средуваа старите дрвја, кои што претставуваат опасност по имотот и безбедноста на жителите. Се чистеа дивите депонии и се одбележуваше хоризонталната патна сигнализација. Денеска се наоѓаме во населба Сењак, во која што веќе трети ден двете јавни претпријатија заедно со урбаната заедница, со граѓаните и веќе и со овие две институции, градинката, делот од градинката Астиво, Клон Сончогледи и Основното училиште Димитар Влахов, работат на уредување на своите дворови, на разубавување на оваа населба, на населбата Сењак. Во текот на изминатите два дена и денеска се работи на расчистување на сметот, на средување на дрвјата кои што беа опасност за граѓаните кои што минуваат овде, замена на уличното осветлување и досега имаме заменето околу 50 светилки само во населба Сењак, одбележување на хоризонталната сигнализација, 10.000 метри квадратни зелени површини се искосени, со што ќе ја пречекаме оваа пролет и ова лето со разубавен Сењак и поубава населба за граѓаните кои што живеат овде. Денеска во акцијата се вклучуваат институциите чии што седишта се наоѓаат во урбаната заедница Сењак, односно Клонот Сончогледи при детската градинка Астибо и Основното општинско училиште Димитар Влахов во Штип. Во дворните места на овие две институции денеска се одвиваше уредување и чистење. Во дворот на детската градинка Сончогледи во соработка со јавното претпријатие Исар ќе бидат засадени садници од јасен и бреза. Во Основното општинско училиште Димитар Влахов ќе се бојадисува оградата на дворот, ќе се чисти училишниот двор и ќе бидат засадени цвеќиња. Пролетната акција од утре се сели во соседната урбана заедница Дузлак.